Во заштитено подрачје на Див свет во Кениски округ се собира група мрежести жирафи познати како сомалиски жирафи. Конзерваторите велат дека ретката сомалиска жирафа, која се наоѓа главно во северна Кенија, е во тренд на истребување. Тие велат дека има потреба да се подржат напорите за заштита предводени од заедницата за да се обезбеди обстанок на овој загрозен вид. Жирафите во овој момент се соочуваат со многу закани. Најголемата е комерцијализираното ловокрадство во округот Ваджир и пошироко, како и последиците од климатските промени и големата суша. Повеќе од 70% од жирафите во Кенија живеат во заедниците наместо во национални паркови или резервати за дивеч. Според националниот извештај за попис на дивиот свет од 2021 година, во Кенија имало речиси 20.000 сомалиски жирафи. Но конзерваторите предупредуваат дека бројот е во опаѓање. Верувам дека владата и другите партнери треба да поддржат иницијативи предводени од заедницата за зачувување на дивиот свет. Во обид да ги заштитат жирафите, службениците од Службата за диви животни во Кенија ги интензивираа патролите против ловократството во гармушките и во водата во руралните области. Во главно жирафите се погодени од ловократството заради екзистенција во рамките на Ваджира, но ако се здружиме, ќе се спротиставиме на заканата. Оваа година Кенија го слави својот годишен светски ден на жирафата. Се собраа конзерватори и владени представници за да ја едуцираат јавноста за важноста од заштита на дивиот свет. Експертите предупредуваат дека потребата е голема. Ние ја креваме свеста и ги алармираме заедниците околу Ваджир за односот и со животот со жирафата и другите диви животни и како тие може да имат корист. Жирафата има историско и културно значење, вели Калиф Абди Хирбате, член на Извршниот комитет за туризам и диви животни на округот Ваджир. Тоа е наша култура, тоа е наше наследство и сакаме да го заштитиме. Според Фондацијата за заштита на жирафите, бројот на жирафи се намалил за околу 30% од 1980-те години, а во светот останале само 117.000 жирафи. Конзерваторите остануваат со надеж дека руралните заедници во Кенија ќе го послушаат повикот да ја заштитат жирафата и другите диви животни.